властите го ставаат министер бидејќи имаат направено договор. Кажуваат едноставно, вреди, вели, ние, или кој да било, знам, бараме три министерства, за здравство, за образование, за економија, бараме 30, 50 директорски места, кои директорски места после им овозможуваат да вработат уште 50, 100 илјади свои партиски полтрончиња. И така ја обогатуваат нашата држава со непродуктивна работна сила, наместо да имаме продуктивна во производство, дали е тоа во земјоделие, дали е тоа во производство на струја или фабрики како што се производство, секогаш спомнувам, дечка храна, ќе произведуваме точаци, ќе произведуваме се и се што ни е потребно и што можеме ние, бидејќи ние сме земја која што не располага со огромна сума на капитал и немаме огромна бројка на иноватори и научници. Кај нас имаме доктори на науки, за жал, и тоа се покажа дека повеќето од нив, можам слободно да кажам, ги имаат купено или добиено со пријателство дипломите.